Признавање на македонскиот идентитет и јазик, силна поддршка за евроинтеграциите, повик за забрзување на преговорите за членство во Европската Унија, спроведување на обврските и имплементирање на реформите. Ова ќе бидат главните теми за дебата во Комитетот за надворешни работи на Европскиот парламент кој ќе заседава утре. Извештајот за Македонија подготвен од известувачот Томас Вајц, кој најмалку и се допаѓа на соседна Бугарија, ќе се најде пред европратениците. Се очекува копијата да се кршат најмногу поради јасната поддршка за македонската посебност. Токму и поради тоа, бугарските европратеници сакаат да интервенираат преку амандмани. Тоа се покажа уште на 4 јуни, кога гласањето беше одложено на барање на Вајц поради притисоци од бугарите, кои се противеа на формулациите поврзани со македонскиот јазик и идентитет. Вајц тогаш истакна дека бил сведок на интензивни политички дебати, но останува цврсто на ставот дека документот ја одразува заедничката позиција на сите пратенички групи во Европскиот парламент. Ово извештај не е наменет за решавање на билатерални прашања помеѓу Бугарија и Македонија. Тој се фокусира на владењето на правото, правата на малцинствата и усогласеноста со европските политики. Ако пратениците на Бугарија обстојат на овие обиди за негирање на идентитетот, со амандманите кои ги поднесоа во текстот да стои сегашен идентитет, ќе се покаже дека уставните измени не се единственото барање на Бугарија, туку нејзината цел е постојано да не блокира на патот кон неу. Дебатата во Европскиот парламент ќе биде тест и за европските институции, колку се почитуваат вистинските европски вредности. Во пресрет на утрешното гласање, премиерот Христијан Мицкоски изјави дека очекува усвојување на извештајот со јасна порака во одбрана на македонскиот идентитет. Тој предупреди дека во Брисел биле активирани обиди за ревидирање на документот, термините македонски јазик и македонски идентитет да бидат заменети со други термини. Сепак, Мицкоски верува дека огромното мнозинство на европратеници стојат за нашите аргументи.